По првата ноќ помината под отворено небо, родителите на децата со посебни потреби се сретнаа со пратениците и од ВМРО ДПМН и од СДСМ. На средбите добија ветувања од двете страни, но сепак не се откажуваат од намерата да спијат пред собранието со надеж дека барањата сепак ќе станат реалност. Се дискутираше многу години наназад, се дадоа ветувања дека ебе ќе се убрзав некој работи, дека веќе од понеделник ќе се има некои конкретни чекори, па останува да видиме сето тоа што ќе се случи. И сакам и не сакам да верувам, искрено не знам, ќе видиме. Се надеваме. Значи, тука сме затоа што се надеваме. Шаторите пред собранието ги посетија пратениците од СДСМ и ја подпишаа петицијата за исполнување на барањата на родителите, но им порачаа дека тие не можат да се исполнат се додека собранието не се стави во функција. Сите иницијативи на родителите, сите согледани проблеми, сите овие години наназад се ставени и се дел од програмата која што беше изборна програма на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа се во првите приоритети за работа на идната влада. Не смееме да дозволиме и нема да дозволиме парцијално решавање на проблемот. Пратениците од ВМРО ДПМН епак не дојдоа пред собранието каде се поставени шаторите, туку родителите ги повикаа во собраниските кабинети и тие им ветиле решавање на проблемите, но поставање на собранието во функција. Една ноќ под отворено небо според родителите не може да се спореди со 24-часовните макини с кои тие поминуваат. Сепак велат не е едноставно да се преспие на отворено. За голем дел од нив ова е и прво преноќување во шатор, но поголема е велат нивната желба за исполнување на барањата. Некој предупредува дека може и бува да имаме, јуто нашите животи се толку бувни кога си го гледа своето дете дека со проблем, кога живееш во општество во кое што си отворен и од општеството и од дури од дел од пријателите. Меѓутоа ние сите ги сакаме и се бориме и за нив, бидејќи оваа борба е за идните генерации деца со посебни потреби. Тие секој месец ќе кампуваат по три дена пред собранието. На ваков чекор се одлучиле откако претходните обиди да ги решат проблемите не успеале. Институциите останале глуви на барањата за соодветен кадар и терапија за нивните деца, укинување на старосната граница до 26 години за здравствено осигурување, како и грижата за децата по смртта на родителите.